Автобест ја одржа 23-та гала вечер и беа доделени автомобилските Оскари. Порше ја електрифицира иконската 911-ка. Стелантис игра на карта на емоции. Ланча ќе добие HF верзија на малата Ипсилон. Кија го представи четвртото електрично возило EV3. BMW со прекрасниот Skytop цели на богатите муштерии. Range Rover доби индиска лична карта. Автомагазин. Сабота точно напладне на Телма и во 17 часот и 15 минути на Алса Тем.